Бараме нов 4-годишен мандат од граѓаните на Карпош, затоа што имаме и што да им понудиме. Во наредните 4 години ќе се посветиме на 5 главни работи кои што представуваат проблем за граѓаните на општина Карпош. Делови од општина Карпош имаат проблем со паркирањето, кое што проблеми ги создават најчесто граѓани кои што се жители на општина Центар, и на оние делови каде што имаме проблеми со паркирање, секаде каде што постои можност ќе поставиме платформи и на жителите кои што живеат во тој дел сите ќе имаат далечински управувачи да можат само тие да ги паркираат своите возила. Тоа се однесува на Карпош 1, тоа се однесува на млечен ресторан, на Карпош 3 кај војна болница, Порта Влае и на други делови каде што ќе се договориме со граѓаните од општина Карпош. Втората работа која што представува голем проблем и кој што како да изгледа не решив, меѓутоа ние ќе најдеме решение и ќе вложиме повеќе од 150 милиони денари, а тоа е сметот веќе да биде минато за општина Карпош. Досега ние очистивме над 48 депонии и немаме ниту една дива депонија, но сметот покрај контейнерите навистина е грда слика и затоа издвојуваме над 150 милиона денари со кои што сите контейнери ќе ги спуштиме под земја. Контейнерите во Карпош 4, Карпош 3, Карпош 2, Карпош 1, Тафталиџе, Порта Влае, млечен ресторан и делови на Козле, значи таа грда слика ќе биде минато за нас и во исто време оние што собираат секундарни суровини ќе можат претходно тие да бидат одвоени за да еве и нивниот што се вели леп не го одземеме, но од друга страна таа грда слика повеќе да не ја гледаме. Третата многу битна работа што е за граѓаните на Карпош и секаде, тоа е прашањето на зголемување на количината на зеленилото. Карпош ќе има нови 250.000 метри квадратни зеленило, а досега имаме 738.000. Со ова Карпош ќе има над 16 метри квадратни по глава на жител зеленило, а светски стандард е 7 метри квадратни по глава на жител. Значи ќе биде дупло и повеќе и камо среќа и по други работи да бидеме познати со тоа што ги надминуваме светските стандарди. Во делот на екологијата продолжуваме и натаму да ги стимулираме енергетските фасади. Продолжуваме за сите оние што ќе изградат енергетски ефикасни објекти да даваме стимулации. Ќе садиме нови дрвореди, во исто време ќе даваме стимулации за сите граѓани кои што имаат стари шпорети, кои што работат на дрва, особено во зимскиот период, да обезбедат нови шпорети кои што се со европски сертификат и кои што имаат мала количина на гасови што пуштаат во атмосферата со цел да го намалиме загадувањето. И петата работа на која што ќе се посветиме е тоа да младите луѓе во општина Карпош сакаме да им обезбедиме домување, особено на младите брачни парови, а тоа значи целиот оној простор што го имаме како општествена, односно државна собственост позади Зајчеврит и делот кој што е во касарната Илинден, ќе го испарцелисаме и ќе го доделуваме на млади брачни парови од општина Карпош бесплатно и во исто време ќе ги ослободиме од комунали да направат своји домови на мали парцели и тие домови нема да чинат повеќе од 350 евра по метар квадратен. Длабоко сум убеден дека со овие главни зафати општина Карпош ќе има многу подобро ќе се живее после 2021 година. Нормално за се она што досега работиме, реконструкција на фасади, замена на кровови, замена на лифтови, подршка на учениците, бесплатни ужинки, бесплатни екскурзии, стипендии за учениците, подршка на социјално загрозените семејства, тоа и натаму ќе продолжиме да го работиме, но во исто време ќе имаме и други новини кои што се битни за младите луѓе на територија на општина Карпош. Благодарам. Дали имате прашања? Се ви јасно.